Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денеска се пофали со рехабилитација на над 750 километри патишта. Завршени 80% од магистралната гасификација, отпочната изградба на дополнителни 500 километри водоводи и канализации. Дел од направеното во патната инфраструктура во регионот го презентираше претседателот на Советот на градоначалници на Источниот плански регион, Благој Бочварски. Источниот регион го доби првиот автопат Миладиновци – Штип, а во моментот се градат и експресните патишта Штип – Радовиш, Штип – Кочани и Ранковце – Крива Паланка. Истовремено се рехабилитираа и постоечките патни правци Штип – Радовиш, Крупиште – Пробиштип, Кочани – Македонска Каменица, Делчево – граничен премин со Бугарија, Ранковце – Крива Паланка, Куманово – Свети Николе. За прв пат по неколку децении е изграден мост на реката Брегалница, а наскоро започнува изградба и на браната на река Отиња.